на втората. Во моментот почнуваат подготовките за вториот дел од денешниот ден. Таа е втората работилница со средношколците од сите четири средни училишта во градот Велес. Тоа е дел од проектните активности на општина Велес, финансирани се од UNDP. И денеска и со првата група која беше утрово, ја обработуваме истата тема, тоа е нешто што е сеприсутно и околу нас, а е многу блиску до младите во цела Македонија, а исто така и во градот Велес. Врсничкото насилство го работиме и цела Македонија, денес сме само во Велес со општината и средношколци. Интересно е тоа што во оваа група, во сабајлево, немаше баш многу интеракција кај поголемиот дел во однос на како они го гледаат врсничкото насилство, дали се сведоци, дали гледале, виделе, слушнале. Ама секогаш и во таа група има и проактивни младинци кои што и тоа како гласно зборуваат за тоа. И се гледа дека они се асертивни, слободни во изразувањето и тие секогаш се многу информирани. Нашата цел, една од целите е да ги поттикнеме на проактивно размислување, но и однесување, кога се сведоци на врсничко насилство, да делуваат некако, директно да се справуваат, а кога се немоќни да побараат помош соодветно на соодветно место. Да знаат дека секој тинејџер, секој ученик има моќ да се справи со оваа појава, само доколку има информации, доколку има едукација, а на тој начин ќе се зголеми нивната самодоверба и асертивност, да делуваат во нивната заедница, а не да бидат неми пасивни набљудувачи на она што се случува.